Хоу, хоу, хоу. Кај мене Дедо Мраз дојде порано. Виде дека елката ја имам 3 години тргната од тука и си вика: „Ајде, идам порано да го испоштовам човекот.“ Зошто дојде порано Дедо Мраз кај мене? Видете ги вие овие работи. Нова тастатура. Trust. Иначе не дојде Дедо Мраз порано, ми ги донесоа Германците овие работи. Денес на ден 22.12.2020 си дојдоа брат ми и мајка ми од Германија. Тие се Дедо Мразот за мене. Значи, рековме, имаме тастатура, механичка. И ова е механичка, незаменливи се механичките тастатури. А тешко и дека нешто ќе ги замени овие слушалки кај мене. Corsair слушалки. Мачката влегва кај што нема. Шо бараш ти таму? Пробва да влези во кујната, а не сме да влези во кујната. Шо правиш ти тука, кажи ми? Буквално уште не ги имам отворено, затоа што измеѓу часови ова го снимам, немам време ич. Мислам, тоа и досега се знае, затоа што објавувам видео еднаш на 2 недели. Е, вака е друго. Купете си „Не ми соли памет“ блуза на ib.mk Instagram профилот. Ние земаме еден ваков тул. Претходно овие слушалки ги користев. Овие слушалки од Чешка на мајтап ги зедов во возот и ги задржав, а ми завршија огромна работа. Значи, немав други слушалки, со овие функционирав цело време. Добро. Океј. Еј, како се отварат. Добро, и сега ова треба вака да го извлечам, вајда. Ова мора со две раце. Го вадам. Мислам дека вака треба. Да видиме. Океј. Уште една кутија. Во кутијата има уште една кутија. И сега се надевам дека после оваа кутија нема да има кутија. Океј, сега изгледа ќе се појават тие фамозни слушалки. Долго очекуваните Corsair слушалки. RGB мора, значи. Океј. Oh my God. Леле, колку добро изгледат. Поубаво од на слика изгледат. Чекај се, како да ги... Oh my God. Ако излезат би било многу добро. Колку се... Што се случи? А, вака се вртат. Добро, да, нормално. Не ме зафркавај дека имат ваков порт. USB порт имат. Слушалките уште не ги имам клаено, мора да видам тоа како ќе изгледа. Јас реков, ај ќе ги приклучам на телефон да пробам како ќе работат. Не можеш со ова да ги приклучиш во телефонот. Да пробаме да ги клаиме на уши. Дали се... Воу. Чекај, чекај, чекај. Значи, овие се во 2030 година слушалките. Јас уште не знам да се снајдам во слушалките. Океј. Цели се флексибилни. Слушалките спијат на ушите, буквално. Сега уште треба да пробам како звучат, тоа не знам. Дизајнот му е многу добар, значи чуден, ама многу интересен дизајн. Ова е најјакото нешто. Дечки, во секој момент во времето треба да стигне мојот нов телефон. Барем се надевам дека денес ќе стигне, пошто денес е понеделник, а го порачавме во петок, вајда ќе стигне денес. Нема да ви откријам кој телефон е сѐ уште, само можам да ви кажам дека досега сум немал ваков телефон, ама сакам да сменам од досегашните типови на телефони што ги имав и затоа ќе имам ваков телефон. Купете си чичко човек мајца и „Не ми соли памет“ блуза на ib.mk Instagram профилот. Или еве ја и тука „Не ми соли памет“ блузата, а ја има и на ib.mk. А може да имате и вие. Овој беше еден од најубавите телефони досега што сум го користел, ама како што гледате, назад е скршен, и напред е скршен, и дисплејот не функционира. Знам дека бев многу excited кога требаше овој телефон да го купам, Samsung A5 2016 ми се чини беше, и го користев бајги време, многу добар телефон, ама ми се скрше назад ова, ми се скрше напред, и плюс кристалите нешто од топлото се расипаја. Е, сега се надеваме дека ќе стигне денес телефонот, да јас забрзо почнувам на часови, не знам ако ми се јаваат за време на часовите како тоа ќе го реализираме. Многу често велат дека сите што сменале на таков телефон никогаш не се враќаат на поинаква марка. Може веќе некои сфатија за што телефон станува збор. Многу добро работиш на компјутерот, брат, многу добро. Е, да? Да. Го владееш. Абе, јас ова го знаев, ама го немав повторено. Ти требаше да се потсетиш, е? Да. Ме снимаш, бе? Да, бе, брат. Зошто? Ево ти да не. Од што причина мора да ме снимаш? Ја гледаш, овде си имам работа си, ти, не, онака. Нема да видиш. Те вознемирувам. Се јави од каргото, конечно, телефонот ќе стигне за 3 минути. Точно 3 минути. Во жолто возило. Што направив сега? Го сейвнав ова или не го сейвнав? Како не го сейвна, бе, брат? Го сейвнав? Па од кај да знам јас дали го сейвна? Го сейвна. Чекај. Ај мани, Alt Tab, Tab. Го сейвна. Браво, бе, браво, бе, Диме. Слегувам, слегувам. Жолтото комбе е пред зграда. Леле, конечно иде телефонот. Точно на 29 ми стига телефонот во овој момент. пред да таман сме. Да видиме што се крие. Конечно. Иначе станува збор за iPhone SE 2020, 128 гигабајти. Кажи. Што кажа? А, мислев чекаш да ми кажеш нешто. Не. Ама снимам се. Снимај, ние те гледаме. И зошто ме гледате? Наблюдуваме. Немам, така тензија ми стварате. Конечно сум сам дома и можам да правам анбоксинг на ова чудо. Прв пат во животот користам Apple продукт, не знам како ќе биди. Сакав да сменам малце, досега сум користел Samsung најчесто. Значи, овој телефон што го користам моментално е Samsung, претходниот што го користев беше Samsung и предпретходниот беше Samsung. А ова е еден од првите телефони што го користев. Ова е допир со историјата. Видете го, видете го. Цак. Е, и на таче, иначе, ако има дугмиња, на таче телефонот. Дали би било добро вака да го отворам? Да, колку смут се отвара. Designed by Apple in California, вау. Вау, не очекував дека одма ќе излезе телефонот, еве го телефонот, иначе црна боја е. Колку е тенок. Oh my God. Е, јаболко. Прво, не очекував со телефонот да добијам слушалки. Уствари, претходно, не очекував да добијам полнач со телефонот, затоа што новите iPhone не идат со полнач, а ми изгледа iPhone SE иди со полнач. Како што кажавме, тука се слушалките. Иако е за амерички стандард, го имаме ова. Цак, упс. И сега имам полнач со европски стандард. Го вадиме ова и имаме кабел за полнење. Вау! Вау, ко огледало е. Абе, имам два стикери од Apple сега, готово. Се разбира, ова го има за клавање на SIM картичка. SD картичка iPhone-ите немат, затоа изедов од 128 гигабајти. Ќе снимам кога би го уклучил телефонот или да го уклучам сега. Океј, ќе го уклучам сега телефонот. Се предомислив. Ајде да видиме. Оте не се уклучи. А, добро. Чекаме да се уклучи. И тоа е се. Hello, hello. It may take a few minutes to activate your iPhone. Нема никаков проблем. Data and privacy. Ја за privacy многу, многу не знам. Чекај малце, сега тука има 300 работи за средвање. После 15 минутно местење, телефонот е припремен. И еве го. Океј, ете го, спремен е, неќам auto rotation никако. Ми треба време да се снаоѓам во телефонот, затоа што никогаш не сум користел iPhone. Уште ништо немам префрлено од овој телефон на овој телефон. Бапнете лајк, стиснете subscribe, пишете во коментари дали повеќе сте за Android телефон или за iPhone, односно iOS телефон. И се гледаме во наредното видео многу наскоро, затоа што сега ќе идат почесто видеа. Чао!